Дали отворениот регистар на осудени педофили ги нарушува нивните и човековите права на нивните семејства? Дали државата вложува максимален напор за да ги заштити децата од насилници? Чија е вината, но и чија е одговорноста за сѐ поголемиот број на злоставувани деца, пред сѐ малолетници, но и мали деца? Жестока дебата меѓу Душко Миновски и Драги Змијанац. Премолчување значи соучесништво и на возрасните и на децата. Второ, мислам дека многу малку се работи со децата на правото на приватност. Што е лош допир, што е добар допир, како детето треба да биде воспитувано, да кажува кога некој го вознемирува сексуално, родителите треба да знаат кога детето се повлекува, што му се случува, родителите треба да бидат сигурни дека детето колку што е помало, толку помалку шанси има да лаже за тоа што му се случило. Никако не смее детето жртва да биде на сведочење еднаш, два пати, три пати во центарот, во полиција и така натаму. Затоа се залагаме за тие специјални скрин соби, каде што цел тим ќе биде и во еден видеозапис ќе се документира. Имаме многу луѓе што не знаат да бидат родители. Они требале да примат емоција на времето, затоа не се криви генерално. За да знае што значи ако детето му е тажно, весело или тажно, нервозно, дека треба да му се придружи, да го гуша. Немаме време. Ќе оставиме 10, 15 евра, да е по некој динар или така натаму, сме испрале совеста. Значи, некои луѓе добиваат ради природата и дај Боже да добиваат деца, не знаат да бидат родители. Смета дека физичкиот интегритет им е заштитен. Има да преспие, има да јаде, има да иде на школа, голема работа. Не правиме. А камоли она што вика Змијанац да направиме муабет дека, али подучени како тоа треба да се направи. Значи, со сериозен пристап, дека одредени допири се непријатни, дека така не може да се случува, дека треба да кажат, да се ослободат, да разговараат на таа тема. Имаше револуција кај нас направено дали да има сексуално образование или да нема, ми тоа идеме напред во демократизација на процесите, мораме да воведеме. Зошто да биде тоа табу? Значи, мора државните институции да превземат одговорност и да признаат кога ќе згрешат. Еве, ќе ви дам еден пример. 11 октомври домот. Во рок од 6 месеци, Јове Костадиновски грабнува две деца од таа институција. Едно го силува 21 ден, никој не знаеше каде е. За никој да не одговара во таа институција. После тоа едно дете воз го згази, никој не одговара. Атанаско побегна, Викторија побегна. Значи, без барање на одговорност, некој таму, тој е старател институција, тој е као родител, исто. И во таква констелација, кога нема одговорност кај Џановиќ, нема кај 11 октомври, нема кај Сашо, поранешниот воен ветеран, нема кај тој од Велес, нема кај овој, нема кај оној. Исклучокот станува правило. Почнува системот веќе да станува проблематичен од аспект на мобилност и динамичност. Јас знам дека Центарот за социјална работа има многу ингеренции, но нема ресурси доволно, нема капацитети и не се доволно на терен. Мора да нудиме широк опсег на, да речеме, на квалитативни мерки за поддржување на системот, на семејниот систем, зашто е најдобро во природната средина. Ама онаму каде што тоа се нарушува, тука веќе нема. Значи, тука навистина крајни казни, доживотно и така натаму, особено за рецидивисти. Значи, ти си му дал шанса, секој во животот од нас, од било кој особ може да направи грешка. И тоа повторно, 7 години во затвор, искача па за месец дена, не знам, Штипи каде беше прави, Два пати, три пати. Мислам, каде е лекот?